Грав, леќа, црвен пипер, бибер, ореви, лешници со поминат рок и до 2 години. Ова при вонредна контрола кај оператор со храна затекнале неделава инспекторите на Агенцијата за храна и ветеринарство. Биле запленети и нештетно уништени приближно 37 тони храна. Станува збор за огромна количина јаткасти плодови, зрнести, мешункасти производи и разни зачини без декларации на кои рокот на употреба им бил истечен од 1 до 2 години, соопштија од АХВ. Во однос на зрнестите плодови станува збор за поголема количина на грав и леќа. Од зачини имаме црвен пипер, бибер, киноа, јаткасти плодови, производи кои што се запленети се ореви и лешници, глоба од 3500 евра во денарска противвредност е вишена на операторот и забрана за вршење на дејност од 7 дена. Засилени вонредни контроли изминатата недела била спроведени кај други оператори со храна, меѓу кои месарници, ресторани, сендвичарници, маркети. Биле утврдени повеќе недоследности, како што се нерегистрирани оператори со храна, неспроведени задолжителни обуки на вработените за безбедност на храната, пуштање во промет на небезбедна храна. Во однос на контролите вонредни кои што ги направивме во месарнициве, под подготовка од месо без декларации и со изминат рок, вкупно е запленето 130 килограми, од кои што кебапи, плескавици и ќофтиња. Операторите и нивните одговорни лица се казнети парично, им се изречени дополнителни привремени забрани за вршење дејност. Издадени беа и наредби за отстранување на утврдените недостатоци со контролите, а затекнатата небезбедна храна беше нештетно уништена, велат од АХВ.